Ние имаме годишна филмска програма што е доста напиена и што имаме голем број на посетители. Тоа нас секако не радува како кинотека, но салата едноставно се троши и реквизитите што се употребуваат. Пример, потребно ни е ново DCP, последното е во 2015 купено, тоа што го користиме. Имаме ние уште едно за летното кино, но тоа ни е за летното кино. Значи, 10 години го користиме ова DCP. Тогаш имаше некои промени во киносалата, од бојадисување на ѕидови, се менуваше подот, така да после 10 години секако му треба освежување на киносалата. Е во добра состојба, не дека не е, но исто филмското платно во 2015 го променивме, но сепак години се во прашање, 10 години треба да се променат некои работи. Исто така, филмолошката библиотека, која што е единствена од таков вид во Македонија, и таму долги години не е ништо инвестирано, треба да се направат нови полици за монографските, за сериските публикации, да се промени подот, да се направи така катче кај што може да доаѓаат посетителите да истражуваат за македонскиот филм, за историјата, теоријата на филмот, студентите од ФДУ и од другите сродни факултети. Исто така, во врска со киносалата треба да, може да истакнам дека треба да се направи и тикетинг сервисот. Значи, тоа не знам зошто изминативе години не се направило, за полесно да се обезбеди билет, да се резервира билет, да не се прават гужви. Така да тоа ни е план за наредната година да го направиме. Тоа го имаат сите кина, театрите, филхармонија. Така да се надевам дека наредната година и ние ќе го имаме тоа.